Само за вас. Најдобрата понуда овој викенд. Единствено во Тинек од 18 до 20 јануари. Чајна топола 1 килограм 399 денари плюс 150 поени. Кравио сирење идеал шипка 1 килограм 239 денари плюс 100 поени. Чоколадо со лешници Swiss Alps 100 грама 55 денари плюс 50 поени. Течен детергент за алишта Факс 1 литар и 300 милилитри 195 денари плюс 200 поени на вашата поен плюс картичка. Една картичка, безброј привилегии. Мој Тинекс Клуб.